Балканската бегалска рута не е мртва. Иако на коридорот не се движат илјадици мигранти дневно, што беше случај пред две години, сепак во текот на летниот период има зголемување на илегалниот влез во земјата. Тоа го потврдува и вчерашната акција на полицијата во која што се апсеа криумчари во Скопско Арачиново. Од МВР информираат дека во соработка со Одделението за организиран криминал на Јавното обвинителство спроведуваат обемна акција на повеќе локации во Македонија за откривање и спречување криминални групи и илегални мигранти. Според министерот за внатрешни работи, ситуацијата сѐ уште е под контрола и нема простор за паника. Имаме два кампа кои што се транзитни, овој во Гевгелија и во Табановце, сосема доволно за Република Македонија, бидејќи ставот е на владата дека овие центри се транзитни, доколку добие кризата на интензитет, ние треба да бидеме подготвени да ги прифатиме тие луѓе хумано, како што го правевме тоа и до сега, и да понатаму ги транспортираме во другите држави од западно-балканската рута. Така да, ние сме сосема доволно опремени во овој момент и нема апсолутно причина ниту за градба на кампови, ниту за поинакво постапување од она што до сега сме го направиле, заради тоа што од цела меѓународна заедница е добиено навистина позитивна оценка за начинот на справувањето со мигрантската криза. Според МВР, во моментов границата ја минуваат меѓу 200 и 300 илегални мигранти неделно. Полицијата откри дека за нешто повеќе од една година, колку што е затворена балканската бегалска рута, на територијата на државата се откриени околу 25.000 мигранти кои што се вратени во соседна Грција.